почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. Директорите на СМ и МЕПСО, Ковачевски и Муртезани, се наградени со 1700 евра плата месечно. А СМ увезува и до една третина од дневните потреби за Еван. Ковачевски и Муртезани се паразитите во СМ и МЕПСО. СМ на ден купува и над 3000 мегават часа струја по цени и над 250 евра, тоа се 750.000 евра на ден кои се одлеваат као дивизии од државата. А тоа е така затоа што не работи РЕК Битола и РЕК Осломеј со полн капацитет. Но тоа не е проблем Ковачевски да зема плата од 1700 евра месечно, односно над 20.000 евра годишно. Ковачевски за еден мандат ќе ја чини државата над 80.000 евра. Придонесот негов не е ниту нула, туку е далеку под нула. Исто е и со Орхан Муртезани, кој како државен паразит зема 80.000 евра плата за еден мандат на чело на МЕПСО. На линијата паразити во енергетскиот сектор од СМ и МЕПСО, Ковачевски и Муртезани, е и Бајрам Реџепи, извршен директор на Национални енергетски ресурси, кој месечно зема 1300 евра плата и за една година од оваа државна компанија наплаќа 15.000 евра. Реџепи од НЕР за еден мандат ќе ја чини државата 60.000 евра, а никој не знае кој е неговиот придонес. Кој е придонесот на сите директори во енергетските претпријатија кои ја чинат државата стотици илјади евра, а Македонија дневно одлева по 750.000 евра за купување на струја за регулираниот пазар? Што сработиле Ковачевски, Муртезани и Реџепи за Македонија? И за граѓаните, од чии даноци земаат плата од десетици илјади евра годишно? Зошто? Затоа, веднаш по смена на власта, ќе биде направена ревизија на платите. Не смее да има преплатени работни места и мора да има резултати. Функционерите на власта, паразити кои немаат никаков допринос за државата, се луѓето кои сакаат оваа власт да остане, за да можат да продолжат со луксузниот живот. А народот е тој кој бара промена за да има подобра иднина. Затоа потребни се предвремени парламентарни избори. Благодарам.